Во голема мера може да биде нарушување на основното човеково право на живот, особено ако се има предвид дека оној главен чинител во однос на благосостојбата на луѓето и нивната социјална сигурност е државата. Република Македонија се декларира себе си како социјална држава. Меѓутоа, системот на социјална заштита, системот кој што би обезбедил минимум стандарди и на најсиромашните слоеви во Република Македонија потполно е нефункционален. Ако се има предвид колкава е социјалната парична помош, а сега и измените во законот, нели, за пензиско и инвалидско осигурување, кога станува збор за хонорарите, особено го зголемува нивото на она што значи екзистенцијална несигурност, која што мислам дека граѓаните се повеќе ја чувствуваат. Ако се земе предвид дека овој закон понатаму најверојатно ќе резултира со една демотивација генерална кај работодавците. Од друга страна, со тоа ќе се зголеми и процентот на невработени во Република Македонија. Мислам дека сето тоа се оние сегменти кои што ја сочинуваат онаа, да речам, социјална неправда во која што моментот живеат граѓаните на Република Македонија. Јас очекувам тој закон да биде укинат. Тој закон воопшто немаше потреба да постои. Ние уште на почетокот кажавме дека основната поента на донесувањето на еден закон е ефектите кои што ќе ги произведе во општеството. Уште на почетокот предупредивме дека тој закон ќе делува во насока на поголема невработеност и на проширување на категориите на луѓе кои што ќе бидат понатаму нарекувани луѓе кои што живеат под социјален ризик. Јас верувам дека сите иницијативи кои што беа превземени за да се стопира до, наречам, примената и да се укине овој закон, на крајот ќе врудат со позитивен исход, од проста причина што е очигледно дека дури и ни органите кои што се надлежни да го спроведуваат овој закон не можат да се снајдат точно во однос на спроведувањето. Значи, не се донесени подзаконски акти кои што би биле во согласност со она што го регулира законот. И во голема мера се чувствува дека постои една правна празнина која што не може да се пополни. Едноставно не верувам дека тој закон ќе стане функционален. И затоа мислам дека на крај граѓаните ќе имаат барем таа сатисфакција, овој закон, кој што е потполно неподобен за наши услови, ќе биде укинат.